13 објекти кои се наоѓаат на трасата на булеварот Партизанска ќе бидат дислоцирани, а семејствата кои живеат таму ќе добијат соодветно место за живеење. Со изградбата на типските куќи во населбата Света Недела се овозможува жителите од Старото Нервно да бидат дислоцирани, а со тоа и да продолжи реализација на булеварот Партизанска. Имајќи во предвид дека проектот предвидува во наредните месеци да се поврзи булеварот, онај дел кој што е веќе изграден, со булеварот во населба 8 Ноември, имајќи во предвид дека се реализира деталниот урбанистички план, одредени објекти кои што се наоѓаат на самата траса ќе има потреба да бидат дислоцирани, а со тоа и засегнати неколку фамилии кои што времено се сместени на оваа локација. Општина Штип заедно со Стамбен простор и со Влада на Република Македонија ќе превземе чекори во насока на обезбедување и преместување на овие семејства на одредена локација за нивно сместување. Верувам дека ќе се добие согласност од страна на жителите, кои што, морам да потенцирам дека времено се сместени најголем дел од нив на овие објекти кои што се во сопственост на Стамбен простор. Во оваа прилика Јорданов посочи дека решавањето на овој проблем со дислокација на семејствата нема етичка поврзаност. Во соработка со надлежните институции се работи за да може да продолжи изградбата на булеварот Партизанска, но и жителите да добијат соодветен кров над глава. Сакам да истакнам во јавноста дека решавањето на овој проблем нема етничка поврзаност, затоа што ги засега сите граѓани на општина Штип, независно од која етничка или политичка припадност се, и не би сакал реализацијата на булеварот Партизанска да биде доведена во прашање поврзано со одредена група на која што припаѓа на одреден етникум, така да верувам дека сите прашања кои што беа начнати на самиот состанок, на самата седница, дека во периодот кој што следи, чекорите и активностите кои што ќе ги превземат институциите надлежни за решавање на овие проблеми или превенирање на евентуалните проблеми кои што во иднина можат да се случат, дека ќе бидат во насока на подобрување на состојбата на територија на општина Штип. Изградбата на типските куќи во населбата Света Недела е завршена 80%. Во наредниот период треба да се пристапи кон вселување на типските објекти.